Добар ден на сите, да ве поздравам. Сите гости и присутни. Добро е, се слуша. Овака ќе бидам краток, овака на крајот, домаќинот, му кажам на вас да задржам, ќе останам повеќе простори за прашања. Дали ќе имаме слободни демократски избори, е тешко прашање, во овој момент да се одговори од причина што кога градите 10 години едно авторитарно општество, еден таков систем, да говорите за слободни демократски избори е навистина тешко. Може би, ќе се согласам со преговарачите дека во Пржино е излекува некој максимум, па затоа што знам како се преговара со ВМРО, да помане, и извлекува некој максимум од тие преговори, добивме ете некои мали измени во однос на избирачкиот список, регулирање условно да кажам на некои 200.000 гласа, 170.000 со звездичка и 36.000 останати кои не се пријавиле. Меѓутоа, велам, тоа се мали измени кои не знам дали и како би влијаеле на изборите, освен евентуално скратување на можноста за некои малверзации кои ние ги следевме во бомбите и видовме што се случува. Но да ви кажам нешто, во еден авторитарен систем кој го правите, манипулацијата се случува многу пред тоа. Таа се случува 10 години. Од лично искуство знам, затоа што сум бил на председател на избирачки одбор 10 години и подпредседател, дека многу малку манипулации и многу малку нерегуларности се случувале денот на изборите. Значи, зборам од технички аспект. Во бројање на гласови и така натаму. Тука немало голем проблем. Проблемот е што изградивме едно хибридно општество, тоа не може да го разберат ни странците, ни дипломатите, всушност. Затоа, често ова го нагласувам и кога пишувам и во моите текстови и колумни, велам, тешко го разбират амбасадорите ова во какво општество ние живееме, каков систем сме изградиле. Буквално целата државна машинерија, значи, велам, сите институции, се е впрегнато максимално во функција на изборите и на добивање на изборите. Значи, велам, се е впрегнато. Тоа не постои во другите држави. Таков систем не постои. Не можете така максимално, така тврдо, така строго да ја третирате прво државната администрација во тоа да доаѓаат на вашите митинзи, да товарите луѓе, да запишувате, да правите списоци. Медиумски, да не говорам, еве, ако путрото денот се познава, од тоа што го видов вчера, исто така не верувам дека ќе имаме демократски, слободни, фер избори. Имав печаток вчера при почетокот на кампањата, гледајќи на медиумите, дека се случува песна за избор на Евровизија во Македонија. Имаше директни преноси, буквално владеачката коалиција, идеше на сите телевизии максимално тоа. Јас не видов друга партија, не знам дали другите виделе. Апелирам и до медиумите, па да се придржуваат колку можат, бар минимално, до она што го договорија, до оние правила, до оние закони, околу пренесување, околу известување, до она тело кое го изгласуваме, нели за регулаторно, кое треба да следи дали има балансираност на медиумите, и до него апелирам, будно да ги следи овие работи. Тоа вчера што го видов не ми дава никако за право да бидам оптимист дека ќе имаме фер и демократски избори. Буквално беше тоа еден патувачки циркус, верувате, ќе го гледаме во текот нова кампања. Не може да запуштите телевизија, само гледате едно исто. Јас не знам дали другите виделе нешто друго. Ова е како мој мал апел до медиумите. И да кажам пак, еве, нема да задржувам многу. Искрено нас ни останува да се надеваме, јас се придружувам на тука на мислењето на господи Поповска, дека и се надевам дека ќе имаме промени, нови избори, дека конечно зрелоста на нацијата е дојдена до некој ниво, да знае да просуди, да знае да гласа како треба. И верувам, убеден сум дека ќе дојде до тоа. Меѓутоа, што се однесува до прашањето околу фер и демократски избори, навистина, не сум оптимист и верувам дека не само што треба многу да работиме, да бидеме будни, затоа што, верувајте, државната машинерија почна, тие нема да запрат, тие ќе одат на све или ништо, тие имаат многу што да изгубат, затоа да бидеме сите будни, да се трудиме колку можеме да придонесеме, да апелираме, за да може горе-доле, велам, затоа што е многу тешко во овакво авторитарно општество да имате слободни избори, горе-доле, да добиеме некои минимум стандарди кои ќе може да излеземе, да кажеме утре пред светот, пред меѓународната заедница, спроведовме какви такви избори, и тоа е еден мој вака апел и благодарам до Цивил за поканата и се надевам дека повторно ќе се сретнуваме вака и ќе разговараме, но ќе бидеме повеќе оптимисти и
ќе веруваме дека навистина тоа што кажувавме сега нешто се подобрило во наредниот период и впрочем не останува да следиме кампањата уште 20-ти на дена да видиме како ќе се одвиваат работите. Ви благодарам на сите.